بسم الله الرحمن الرحيم. Во една прилика бил прашан познатиот саудиски алим, шејх Мухамед Аларифи. Зошто толку си сакан и прифатен кај младината? Зошто толку си привлечен кај луѓето? Шејх Мухамед Аларифи, Алла да го чува, рекол: Може би тајната се крие во тоа што секогаш сум се трудел да ја практикувам пораката на пејгамбер саллаллаху алейхи ва саллем, која му ја упатил до Муаз ибн Джебел кога го испратил во Јемен. Пратеникот саллаллаху алейхи ва саллем му рекол: "Ва халикин насе би хулукин хасан." И труди се со луѓето да бидеш со добар морал. Труди се кон луѓето да се однесуваш со најдобар карактер. Ова порака на пејгамбер се седнем ја применувам во мојот живот. Се трудам да бидам благ. Се трудам да бидам насмевнат кон луѓето. Се трудам да бидам благ. Се трудам да не чувствам злоба кон ниту еден од нив. И кога ќе слушнам дека некој зборувал за мене лошо, се трудам да го заборавам. Се трудам да му најдам оправдание. Може би сето ова е причина што Аллах Азза ва Джелле инсталирал љубов во срцата на луѓето кон мене. Асаламу алейкум ва рахметуллахи ва баракатуху.